Градоначалникот Горан Чакрстев денеска изврши увид на градежните работи за изградба на фотоволтаични системи каде моментално се поставуваат на кровната конструкција на основното училиште Страшо Пинџур во село Соколарци и на подрачното училиште во Спанчево. Одлучивме системите за добивање струја од сончевата енергија да бидат поставени на три јавни објекти, односно на Обштинската административна зграда, како и на основните училишта во селото Соколарци и Спанчево. Со нивно поставување се очекува да се постигне значителна заштеда на трошоците за електрична енергија, но и да се добијат позитивни еколошки ефекти со оглед што на затоплување на училишните објекти се користи огревно дрво. Истакна градоначалникот Крстев, панелите се монтираат на кровните конструкции на трите јавни објекти, а според стручните проценки, тие треба да донесат заштеда во потрошувачката на струја од постојниот систем за околу 50%.